Добар ден, почитувани, пред вас е уште една нова Телма амбуланта. Имунитетот е клучот за нашето здравје. Како да го зајакнеме? На кој начин можеме да процениме дали е оптимален внесот на витамините, минералите, есенцијалните аминокиселини, незаситените масни киселини кои што се неопходни за правилна функција на имунолошкиот систем? Дали сето ова можеме да го внесеме преку храна, а во која ситуација е потребна суплементација? Денешен гостин во Телма амбуланта со кој што ќе зборуваме за имунитетот е Филип Ачковски, магистар по фармација, топ едукатор. Филип, добар ден, добре дојдовте во Телма амбуланта. Добар ден, ви благодарам за поканата. Која е врската помеѓу нашиот имунитет и разболувањето од вирусни инфекции? Дали, доколку имунитетот е силен, значи дека воопшто нема да се разболиме, или пак дека болеста ќе биде во поблага форма, па ќе трае пократко и слично? Па добро, ние како обични луѓе често пати го гледаме имунитетот како нешто апстрактно, како нешто кое што така ни е низ магла. Има тука голем број фактори, клетки, леукоцити, лимфоцити, не бомбардираат со информации, ако земете витамин С ќе ви помогне, ако земете овошје ќе ви помогне, тропско, локално и така натака. Не е лошо да се држиме до едноставни поими со цел да сите ние малку појасно гледаме на оваа работа и не гледаме на имунитетот како едно осигурување, не гледаме како на една гаранција. Значи, како што сите препораки велат, ние, независно што и да направиме, не можеме да гарантираме дека нема да се разболиме воопшто од ништо. Има толку многу фактори кои што влијаат на тоа што на вистина е тешко да гарантираме со нашите постапки дека нешто нема да се случи. Меѓутоа, од друга страна, важно е да бидеме свесни, важно е да бидеме информирани, важно е да се однесуваме соодветно на ситуацијата и на тој начин да, што се вели, направиме што е до нас, за да не дојде до разболување. Зошто е тоа така? Имунитетот наукава го дефинира како природна или стекната способност на организмот да се одбрани од надворешни фактори. Пред се тука мислиме на бактерии, вируси, габи и слични некои микроорганизми кои што едноставно предизвикуваат реакција на нашето тело. И сега, доколку ние сме подготвени, доколку имаме една добра кондиција, можеме да реагираме побрзо и на тој начин да спречиме да дојде до продлабочена некоја инфекција. Во некои ситуации луѓе со добар имунитет нема ни да приметат дека биле во контакт со одредени агенси, па дури и со овој многу популарен COVID-19, со кој што, еве, живееме 6, 7, некои и цела година веќе во овој период. Така да, она што е многу важно е да земеме во предвид дека превентивата е клучна за нашата состојба. Како што разговараме за превентива во смисла на нашиот физички изглед, физичка кондиција, значи сето тоа захтева одредени активности, повторливост, внимание. Токму така треба да го негуваме и нашиот имунитет, а пред се во делот на здравиот начин на исхрана, правилниот животен стил и соодветна суплементација во соодветен момент, поготово во едни вакви периоди. Неслучајно ја избравме темата имунитет, не дека таа не е популарна во било кој период сега. Но сега е особено важна. Сега ќе дојде до израз. Да. Што се може да го ослаби нашиот имунитет, односно нашата одбрана? Па неспорно, тоа се фактори кои што не доведуваат во некој дисбаланс. Тоа се фактори на промени во краток временски период. Нашиот организам многу добро балансира доколку е ситуацијата стабилна и околината. Меѓутоа, доколку имаме ситуација на големи временски температурни разлики, како што веќе почнува да се чувствува, еве, доскоро, еве, по себе зборувам, до пред една недела комотно спиевме непокриени, што се вели, со отворени прозори. Веќе тоа не може да го правиме. Утрата кога стануваме, кога одиме на работа, се многу свежи. Стануваат свежи. Мора да сме облечени соодветно. Меѓутоа, во нашата глава е сѐ уште лето, бидејќи дневните температури се речиси околу 30 степен сѐ уште, а веќе почна календарски, еве, есента. Така да, тоа е еден критичен момент кога ние можеме да настинеме, што велиме по старски, да се разболиме, заради тоа што нема да внимаваме наутро, ќе бидеме премалку облечени, покасно ќе се испотиме, нема да се пресоблечеме и овој фактор е особено активен према најранливата популација, зборуваме према децата и нормално повозрасна популација. Така да, апсолутно внимание и непотценување на температурните разлики кои што можат да доведат до едноставно ослабување на нашиот имунитет. Нема тука никаква, тоа се бабини деветини. Зборуваме за реална биологија во која што нашето тело едноставно бариерите во ваква ситуација на промена на температура не успеваат да не заштитат од надворешните агенси. Агенсите постојат секогаш, цело време. Така. Меѓутоа, кога нашиот организам е подложен на нив, тоа е ситуација кога доаѓа до значајни промени. Тоа е еден од примерите. Друга работа, за жал, еве, живееме во Скопје, во град или во останатите градови и така натака. И покрај тоа што се тврди дека загадувањето е предоминантно во зимскиот период, ако пуштиме статистика, ние сме во, еве, ако не во топ 10, во топ 50 во светот цело време. Значи, ние загадуваме и го дишеме тоа. Тие честички, тоа се честички, кои што ние не ги гледаме, а едноставно доведуваат до ослабување на нашиот целуларен имунитет во дишните органи, кои што се прва, можеби, линија на заштита од надворешни влијанија. Кога ќе ги ослабиме ние, значи, нашава бариера, кога ќе ослабиме со загаден воздух, со чад и така натака, многу полесно ќе продрат внатре и микроорганизмите и можат да предизвикаат проблеми. Да предизвикаат проблеми. Тоа се само два, ќе речам, можеби сезонални фактори, со тоа што овој вториов е континуитет, меѓутоа, сега ќе дојде до популарен термин, ќе употребам пик. Значи, следниве 4 месеци, можеби и октомври ќе го издржиме, ако е вака топло. Од ноември до февруари, тоа е период во кој што загадувањето доживува екстремни, да речам, вредности кај нас. Вредности кај нас, малку или воопшто направивме за да не се повтори тоа. Не гледам зашто не би се повторило оваа година. Едноставно. Така да, значи, ќе бидеме изложени на уште посилен фактор кој што ни влијае. Да не заборавиме дека набрзо условите нема да бидат добри, можеби за месец дена од сега веќе, заради тоа што денот ќе биде пократок, заради ладени температури, се помалку и помалку време ќе поминуваме надвор. Значи, ќе го изгубиме факторот сонце и факторот одредени количини на витамин Д кои што ќе ги продуцира организмот. Така да, значи, ние влегуваме во фаза во која што природата е против нас, да речам, да бидам искрен, или, можеби, подобро кажано, ќе треба да правиме поголеми напори за да го дигнеме нашиот имунитет на соодветно ниво, за да бидеме заштитени од тие надворешни фактори. Животот во затворен простор полека ќе добива на динамика, ако до сега, можеби и уште малку, пак ќе кажам, јас сум оптимист, можеби и уште еден месец или неколку недели ќе успееме преку сила да седиме на отворено, сега веќе тоа ќе се редуцира, ќе се редуцира. Да, дефинитивно ние сите ги намаливме своите социјални контакти со оглед на ситуацијата, ковид кризната ситуација, меѓутоа, веќе полека попуштаат браните за одење на луѓето на работа. Каде ќе одат? Ќе одат во затворен простор. И сега во таква една ситуација, и тоа не е 2 месеци. Значи, тоа ќе трае, тоа се 6 месеци цели. Од октомври до април, де факто ние сме во ситуација кога најголем дел од времето ќе го поминуваме во затворен простор. А нема да може да отвориме во одредени месеци прозор, за да проветриме. Па не може да проветриме кога ни велат, немојте да проветрувате, надвор е загадено. Зборуваме за тие месеци кога ќе има екстремна загаденост, така. 4-5 месеци, не ни малку. И сега, значи, тоа се фактори кои што на вистина ќе не доведат во ситуација да добро се припремиме. Јас би рекол по вештачки пат, ако не е доволно веќе по природен и ако не успееме да украдеме некој викенд на природа, тоа во крајна линија и нашиот џеп ќе го детерминира и нашата здравствена култура. Така да, дефинитивно овој период, ако веќе не доцниме едно месец дена, кога треба да почнеме да го засилуваме својот имунитет и по, да речам, дополнителна суплементација. А кои се знаците кои што ги покажува нашето тело доколку имунитетот е намален? Постои ли такво нешто за ние да можеме да процениме дека имунитетот не е во најдобра состојба? Па постои, секој човек во суштина има некоја своја слаба точка. Не можеме да генерализираме, да кажеме дека кај сите луѓе ќе се појават истиве проблеми. Меѓутоа, доста елементи можат да не асоцираат на тоа дека нашиов имунитет ослабел. Можеме да дискутираме во некои случаи за активација на некои наши хронични проблеми кои што ги имаме. Во зимскиов период, поготово и вака кога ќе почне загадувањево, кај многу луѓе се активира синузитот, кој што е сериозен проблем. Кај некои што се со помали проблеми, можеби носот ќе тече поредовно. Кај други, болката во грлото ќе стане честа. Можеби и секојдневна, тие можат да функционираат. Меѓутоа, не се осеќаат лагодно. Тоа не е оптимално функционирање. Кај трети, можеби јазикот ќе биде обложен. Кај некои се појавуваат афти во устата или херпесни инфекции околу устата. И после тоа велиме, еве го, се појави, сега што и да правиме, една недела барем ќе се занимаваме со него. Така да, значи, тоа се све ситуации во кои што нашиот намален имунитет ни ги става во преден план слабостите кои што ги имаме, а од друга страна може да имаме и веќе подложност на одредени други инфекции. Ние често пати носиме, ние постојано сме во судир со бактерии и со вируси. Дали ќе се разболиме или не, зависи од тоа дали, условно кажано, ќе не фатат на кондиција овие микроорганизми или не. Ако сме во топ форма, веројатно нема да се разболиме. Меѓутоа, не е само тоа фактор. Важно е и изложеноста, количината на микроорганизми кои што ќе не нападнат, колку се тие вирулентни во тој момент. И доста се зборуваше на овие теми во овој период. Значи, ако приметиме дека имаме некоја си омалаксаност, ако приметиме главоболки, повеќето се жалиме на тоа. Да, се жалиме и сега и тој период може и да не е поврзан со, бидејќи е период лето према есен, исто и обратно, пролет према зима према пролет и слично. Тоа се периоди во кои што организмот е едноставно судрен со промени. Значи, промените се и во атмосферскиот притисок. Можеби ние да сме во добра кондиција, меѓутоа едноставно имаме вртоглавици кои што ќе ни направат проблеми и ќе се чувствуваме лошо и нелагодно и така натака. Така да, иако не мора секогаш да бидат во прашање одредени инфективни проблеми, сепак периодот е ризичен и треба да обратиме внимание на знаците кои што нашето тело ни ги дава, да не ги игнорираме. Така, да не ги потценуваме. Поготово нешто што, на пример, не е вообичаено. Ако имаме редовна појава на некои главоболки и слично, можеби треба да размислуваме и за нашиот внес на вода. Можеби треба да размислуваме да не нешто забораваме, можеби да размислуваме да не сме прегладни, можеби шеќерот паѓа. Ни паднал, кажано со народни зборови. Така да, многу, многу се фактори што може тука да играат улога и треба да го пратиме своето тело. Така, тоа е многу важно. Да ги читаме знаците што ни ги праќа нашиот организам, нашето тело. А што можеме да направиме за да го зајакнеме имунитетот? Тоа е едно прашање што често си го поставуваме, особено во услови на пандемија. Може ли, еве, да дадете неколку совети или да одиме чекор по чекор? Дали промивките на почеток на носот со изотонични раствори, со натриум хлорид, односно со солени раствори, може да помогнат? Тоа е нешто што родителите го користат за нивните бебиња, мошне често, но може ли кај возрасните исто тоа да даде некаков резултат во јакнењето на имунитетот и спречувањето на вирусните инфекции? Па еве, и како стручно лице, и како родител на две сѐ уште мали деца, да, можам да потврдам дека една од работите кои што редовно ги применуваме во насока не толку на јакнење на имунитет, колку на спречување на инфекција или можеби одржување на подобра хигиена, во случајов респираторна назална хигиена, е промивки на носниве слузници со, обично кај деца со изотоничен раствор на натриум хлорид, кај возрасни и хипертоничен е добра идеја, поготово после одредени подолги престои во затворен простор или во ситуација кога имаме комуникација со повеќе луѓе. Обично кога се, велам сега како да е ова некоја мината историја, кога се одеше во градинка или во училиште, тоа беше една редовна процедура на враќање од оваа ситуација, бидејќи тука невозможно е да се спречи изложеноста на разноразни микроорганизми и тие сами по себе не се штетни. Тие, меѓу другото, и ќе ни помогнат да се изгради имунитетот на детето. Детето никогаш нема да изгради имунитет ако не дојде во контакт со одредени агенси. Ако живее во стерилни услови. Да, тоа не можеме да го зачуваме секогаш и не дај Боже да биде така, затоа што во таква ситуација можеби некој агенс ќе биде и фатален за него во или тешко ќе го оштети неговиот организам во подоцнежните ситуации. И така да децата мора да го стекнат тоа. Меѓутоа, корисни се тие пренивки затоа што можеме да спречиме навлегување, да речам, на дел од агенсите кои што не можат да седат во таква средина и повторно да не заборавиме, често пати не зборуваме ние за експозиција од било која количина на микроорганизми. Треба количина, време на експозиција. Можеме да го прекинеме ланецот или, со други зборови речено, ако е помала количината на микроорганизми, штетата ќе биде помала и можеби симптомите ќе бидат помали. Така да тоа е само еден од примерите на една само помош, ќе бидам искрен, во зачувување на здравјето на горните дишни патишта. Што е со пробиотиците? Се повеќе, се почесто можеме да прочитаме дека добрите бактерии се всушност многу важни за нашиот имунитет. Дали треба пробиотици во овој период од годината да се примаат за да бидеме здрави? Еве, драго ми е што веќе повеќе години во светот и можеби 15-тина, 20-тина години, овдека барем 5 до 10 години пробиотиците се една сериозна фокус тема, која што полека, полека се шири, да речам. Најпрвин ги перцепиравме како нешто кое што е пред се за стомачни проблеми. Така, за спречување на пролив. Тоа беше прва дефиниција која можеби пред 20-тина години, кога ние веќе уште бевме на факултети, малце потоа и така натака, да не напоменуваме брендови, беше поим за тоа како да си помогнеме сами доколку и се случи пролив, и тоа пред се при патување. Значи, тоа беше првата идеја и состојба. На патничка диареја, така. Патничка диареја, класична, која што знае да ни го расипе одморот. Па потоа почна едно поврзување со антибиотиците и тука се направи најголемиот, да речам, напредок, помак во оваа ситуација, затоа што многу логично се поврза термините пробиотик, про за, антибиотик против, значи, за живот и против живот. Јасно, значи, бидејќи антибиотиков би требало теоретски да ги убие сите бактерии кои што се во организмот, ќе ги убие и добрите, а тоа се пробиотиците, па мора да ги внесеме за да го вратиме балансот. Рамнотежата. И кога дојдовме до тоа дискусија за рамнотежата на, значи, добрите и лошите бактерии, како оној, не знам, криминалистички филм Добриот и лошиот, па добриот победува затоа што е посилен, зашто така треба, иста е ситуацијата и овде. Значи, нас ни треба количина на добри бактерии, кои што ќе спречат или ќе го намалат штетниот ефект, токсичен ефект, зборувам и за токсини, конкретно, меѓутоа и за сам ефект на одредени микроорганизми. И тука веќе се разви дискусијата за имунитет. Го објаснувам ова едноставно за да биде за секого Јасно, така. восприемчиво. Значи, во суштина, првобитната идеја беше дека пробиотиците во доволна концентрација, а редовно внесени и од соодветен вид, не било кој. Така, има различни соеви. Апсолутно, значи зборуваме за милијарди, билиони, да бидам вака прецизен, различни соеви на бактерии кои што се наоѓаат во нашиот организам и поголем дел од нив се добри. Тама работа, ако ние цело време се бориме со лоши бактерии, кај ќе ни биде крајот? Меѓутоа, во суштина, одреден број од нив науката ги систематизирала и лоцирала како тие кои што можат да донесат до квалитетна заштита на нашиот организам, па затоа и ги произведува, синтетички ги пакува и ние ги внесуваме. И сега тоа збогатување со пробиотици не е значено само за фармацевтската индустрија, туку и за прехрамбената. Тоа е цел тренд. Имаме цела линија на производи од јогурти и не само во овој дел. И не е тоа случајно, заради тоа што не само што тие ги стимулираат, пред се зборуваме за ИгГ имуноглобулините, значи, во слузницата, пред се цревна слузница, па спречуваат проблеми со стомачни тегоби, тоа беше и поврзаноста со диарејата, и не само со диареја, и со обстипација, и со гасови, и со надуеност. Бројни примени имаат пробиотиците, не мора да дојде до тешка состојба за ние да ги внесеме. Ние треба да ги внесеме континуирано. Ама за да ги внесеме континуирано не мора секогаш да земеме фармацевтски облик. Можеме да играме и пред се со непреработена храна. А ако ние се изложиме цело време да јадеме храна која што е термички обработена, па тука нема живи бактерии. Бактерии, така. Затоа и обработуваме, нели? За да ги уништиме, да речеме, патогените. Меѓутоа, паралелно ќе ги уништиме и тие кои што се здрави. Човек кој што не внесува свежо овошје и зеленчук е подложен на инфекции, меѓу другото и затоа што не внесува пробиотици по природен пат. Па ќе мора да ги внесе по вештачки пат. Така да, едниот елемент на покачување на имунитетот е цревниот имунитет, а вториот, докажан преку бројни студии, е и зголемување на способноста на нашиот респираторен тракт да се бори со овие инфекции, па дури и скратување на времетраење на инфекции. Значи, имаме состојби и докажани, да речам, студии за одредени пробиотици, како што се Bacillus subtilis, како што се одредени лактобацили, млечно-киселински бактерии, кои што во користени, да речам, превентивно. 2 недели минимум, месец дена, значи тоа не е сега ќе ги земеме па ќе Ќе прекинеме и толку ефектот ќе биде траен, конец. Мислам, чисто за да се чувствуваме ние комфортни во таква ситуација, ако користиме 2-3 дена пробиотик и ни помине, веројатно организмот сам се изборил со тоа. Да бидеме искрени и реални. Треба да се користи барем 2 недели до месец дена, за да ние ја стабилизираме нашава цревна микрофлора или воопшто да дискутираме за некоја превентива од имунитетски аспект. Ние кога сугерираме колку време треба да се користат, зборуваме за 3 месеци. 3 месеци. Така. Да бидеме реални, да постигнеме на вистина заштита, бидејќи и кога ќе престанеме да ги земаме ние соодветните пробиотици, нивоата на покачени имуноглобулини остануваат. Остануваат и по 2, 3, 4 недели, барем два пати, три пати повеќе од вообичаената состојба, така да имаме пролонгирана заштита и ефектот е пролонгиран. Така да, во таа смисла, се корисни не само за цревниот имунитет, туку и за респираторниот. Дискутираме за намалување на времетраење за, ако треба инфекцијава, ќе бидам сега вака фигуративен, ако треба да трае една недела, ќе трае 2-3 дена пократко, што во секој случај и со помали симптоми. Така што голема придобивка. Така и ве велат, пробиотиците имаат антивоспалителни, антимикробни, антиалергиски својства, навистина штитат од многу работи. Филип, да погледнеме тука еден блок реклами, а веднаш потоа се враќаме со денешната емисија, ќе им дадеме можност и на гледачите да постават прашања. Продолжува денешната Телма амбуланта, зборуваме за важноста на добриот имунитет при вирусни инфекции со Филип Ачковски, магистар по фармација, топ едукатор. Филип, колку се важни витаминот С и цинкот во зајакнувањето на имунитетот? Па тоа е една есенцијална комбинација, која што во суштина веќе е прифатена и во најголем дел од препораките за одржување на имунитет и не само тоа, и за намалување на времетраењето на одредени вирусни инфекции. И во добар дел и од производите и додатоците, суплементите во исхраната се почитува оваа комбинација. Не за друго, затоа што тие имаат едно, може да се рече, синергистичко дејство во насока на стимулирање на продукцијата на лимфоцити, леукоцити, воопшто одбранбените клетки и токму заради тоа е многу важно да ги превентивно, значи, да се внесуваат. Меѓутоа, важно да се внесуваат и во случај на веќе дефинирана или потврдена инфекција. Така, кога веќе се јавиле симптомите. Точно така, заради тоа што Можат ли да го намалат времетраењето на болеста? Во суштина, кога ќе дојде до инфекција, нашето тело се обидува да се брани и инсистира на зголемена продукција на овие одбранбени клетки. А за да може да се произведат, како структурни елементи во нивната изградба се наоѓаат и витаминот С и цинкот. И тука се зголемува потребата воопшто, тие не се потребни само за овие, да речам, одбранбени елементи, туку се потребни воопшто за функционирање на целиот организам, потребни се и за нормална репродуктивна моќ, поготово кај мажите, на пример. Така да, значи, има доста моменти каде што ние го трошиме цинкот и витамин С, не само за одбрана. Така да, во оваа ситуација потребите се зголемуваат и ние едноставно со храна не можеме да ги внесеме доволно, иако витамин С не е дефицитарен витамин во нормална исхрана, доколку внесуваме свежо овошје и зеленчук, има мал милион можности на кои што ние можеме да го внесеме. Прилично сме комфорни во тоа, тоа е, значи, водорастворлив витамин, не се складира во организмот, во таа смисла треба да се внесува секојдневно, континуирано, и при тоа немаме некој ризик или штета од неговата дури и прекумерна употреба. И заради тоа, значи, кога ќе дојде до инфекција, зборуваме за концентрации од 200 милиграми па нагоре, 1000 милиграми е више стандард за да се забрза ефектот. Која е горната граница која што е прифатлива за витаминот С кога се внесува како суплемент? Па има бројни студии, одат и до 3, до 4, а меѓутоа не е, ако смеам да изразам стручно мислење, не сметам дека треба да се претерува. Затоа што сепак, значи, мора да имаме во предвид дека не е само да внесеме ние концентрација, таа треба да ја употреби организмот. Сметам дека 1 до 2 грама максимум е доволна дури и при тешки состојби, и тоа разделена во некои дози, не одеднаш, затоа што кој ни е ефектот ако ние го измокриме, така се ослободуваме од вишокот од витамин С, па макар ние внеселе и 5 грама. Може да направи само некои непријатности на желудникот. Не треба да заборавиме дека тоа е киселина, аскорбинска киселина. Не ја внесувајте на гладен стомак од сабајле, не пијте цеден сок со кафе на гладно. Така. Може да едноставно предизвикаме проблеми со некој гастрит или чир кој што ни се крие и така натака, или нелагодности во желудникот. Може, значи, камчиња во бубрезите да се создадат од аскорбинската киселина од витамин С, доколку е во прекумерна количина внесен? Не можам да тврдам, различни се тука мислењава на оваа тема. Меѓутоа, едноставно, не треба да се преоптеретува организмот со прекумерни количини. Све што е премногу не е добро. Во однос на цинкот, значи, тука дискутираме за концентрација од 10 милиграми на ден, за да бидеме, па до 15 некаде, за да бидеме, да речам, во оптимална состојба. При тоа, него го внесуваме и на други начини, се разбира, преку овие јаткасти плодови, пред се, може да се внесе и преку морската исхрана и така натака. Така да, значи, важен е прилично, особено кога ќе дојде инфекцијата, и тој може да замаскира доста проблеми и слабости кои што ги имаме во организмот и да се преварачува како суплемент. Така, се повеќе се истакнува неговата улога во зајакнувањето на имунитетот. А што е со витаминот Д? Како што веќе споменавте, доаѓаме во период од годината кога се потешко може природно да го исинтетизираме, да го создадеме. Така е. Колкави количини се препорачуваат да се земат од овој витамин? Некои велат и хормон. Ние, токму така, тоа е витамини и хормони, можеби најзначаен имуномодулатор во ситуацијава. Ние како жители на, значи, на Македонија и воопшто на регион каде што имаме доста сончеви денови, сметаме дека сме заштитени, па со сонцето можеме да произведеме доволни количини. Меѓутоа, сите истражувања покажуваат дека стилот на живот, затворен простор, седење позади компјутери, така натака, едноставно не доведува во тоа да имаме дефицити на витамин Д и поготово во зимскиот период. Ако станува збор за мали деца, дискутираме за целата година. Ние треба да суплементираме. Дефинитивно треба да суплементираме витамин Д. Дискутираме генерално за 400 интернационални единици, или тоа се околу 10 микрограми витамин Д, кои што се онака еден дневен минимум. Во спротивно, мора да внесуваме доста, пред се животинска исхрана, немаме друг начин да внесеме Д3, и тоа не било што, туку одредени риби, пред се, сини риби, па, морски, да, точно така, сини морски риби, сардини, скуши, харинга и така натака. И што најмалку ги конзумираме, всушност. Па, можам да тврдам дека и да ги конзумираме, ги конзумираме добар дел во смрзната состојба, нас ни требаат во свежа состојба, едноставно ги немаме на располагање или малку ги имаме, а нас ни требаат два пати неделно да ги конзумираме, па сега видете кој ги остварува просеците тука. Тие се важни и за омега-3, меѓу другото, масните киселини кои што исто така си имаат свое влијание за имунитетот. Можеме да ги внесеме делумно и преку млекото, поготово се збогатуваат доста млечните производи, во тренд е со витамин Д. Можеби и некоја масно месо и така натака, меѓутоа нема штета, значи, таква една доза од 400 интернационални единици да одиме, а ако зборуваме за активна инфекција, они комфортно одат до 2000, до 4000 интернационални единици, или ако има дефиниран дефицит, значи ако измериме по испитување дека навистина имаме недостаток на витамин Д. Што се тоа бета-глукани? Сѐ почесто можеме да слушнеме за нив. Бета-глуканите се веќе доста популарни и, што е најважно, потврдени елементи кои што го засилуваат нашиот имунитет. Зборуваме за едноставни тука полисахариди, кои што во најдобра, може да бидат од различни извори, меѓутоа во најдобра ситуација треба да бидат од квасци, најдобро Saccharomyces cerevisiae, кои што имаат навистина силно стимулаторно дејство на нашиот имунитет, значи тоа се едни добри природни имуномодулатори, кои што се доста безбедни, немаат ризик, треба некој внес од отприлика барем 500 милиграми на ден за да постигнеме ефект, меѓутоа тие ја стимулираат работата на коскената срцевина, што е многу важно при воспаление. Значи, стимулираат продукција на леукоцити, стимулираат продукција на тромбоцити, стимулираат одредени медијатори на воспалителниот процес кои што ги привлекуваат макрофагите, тоа се први клетки за неспецифична одбрана на нашиот организам. Тоа значи дека ако ние немаме, да речам, антитела кои што го знаат причинителот, ако имаме антитела, тие веќе го познаваат причинителот, ќе го нападнат и веројатно нема ни да дојдеме до инфекција или ќе бидат минимални знаците. А ако немаме, ако е непознат причинител, макрофагите ни се клучни во заштитава, затоа што тие едноставно уништуваат сѐ што е страно овдека. Овие бета-глукани, дури и внесени откако веќе е дефинирана инфекцијата, откако е потврдена, веќе за 24 до 48 сата можат за пет до седум пати да ги зголемат активностите на макрофагите и со тоа да едноставно организмот побрзо реагира и ги спречи, ги уништи овие веќе размножени вирусни клетки. Не заборавајте дека вирусите, пред се, тоа не се ни вистински организми. Тие мора да влезат во нашата клетка, па таму да се размножуваат. И кога тоа ќе го направат, тоа оди со фрапантна брзина. Затоа ни треба брз одговор и тука се добри бета-глуканите. Не само превентивно, туку дури и откако настапила инфекцијата, да помогнат да, не знам, некој грип го поминеме со полесни симптоми или пократко време, или некоја настинка буквално не ја ни осетиме, од нога да ја поминеме. Така, антибиотици нема, не треба да употребуваме на своја рака, бидејќи може да го нарушат имунитетот, треба да имаме здрав животен стил, да се движиме, да се храниме здраво и сето тоа во пакет би требало да ни донесе зајакнат имунитет. Филип, инаку вие сте креатор на проектот Топ Едукатор, веќе две години. Така е. И како резултат на таа ваша активност во изминатиот период, произлезе и оваа книга која што наскоро ќе ја промовирате, «50 е еднакво на 100». Ајде сега прво насловот да го појасните. Па насловот е, да, може да е провокативен и може да се гледа од неколку аспекти. Така. Во секој случај, значи, зборуваме за еден проект кој што има исклучиво насока да ја потенцира потребата од зголемена здравствена едукација и пред се од зголемено разбирање на проблемите со здравјето со кои што, секојдневните проблеми, ќе кажам, со кои што секој од нас се случува. Да знаеме да ги препознаеме симптомите, да знаеме кога да се јавиме на лекар, а кога да си пружиме прва помош или самопомош, да не седиме во ординации за течење нос или за покачена температура или било каков некој, или некоја лесна диареја и така натака, затоа што, меѓу другото, таму ќе се изложиме можеби на уште некој поопасен агенс и тука ќе искомплицираме ситуацијата, на страна тоа што веројатно никој не сака да седи и да чека на лекар, а при тоа ние ги оптеретуваме нашите здравствени работници кои што ни се, за жал, со ограничен број и со ограничен капацитет, и тој број не е баш многу перспективно дека драматично ќе се зголеми и дека ќе можеме да го зголемиме опсегот на услугите. Заради тоа е многу важно да си помогнеме сами на себе и целиот овој проект беше насочен во таа насока, значи градење на навики за животен стил, една моја мала лична помош со овие 15, скоро 20 години работно искуство, бројни настани, едукации и така натака, и на стручни лица, здравствени работници, и на вообичаени, обични луѓе, да ги наречам секојдневни, да едноставно ги приближиме проблемите од здравствениот аспект до нив и да тие успеат да го зголемат својот квалитет на живот. Токму заради тоа е тоа 50 еднакво на 100. Квалитетни 50 години се како 100. Токму за мене. Токму така, точно. Во тешко и лошо здравје. За некого е маркетинг трик, за некој друг се едноставно 50 совети кои што се тука вклучени, а кои што ќе ни помогнат да дојдеме до таа една стотка. Животниот век се продолжува и статистички, иако ние се жалиме на загадување, на здравствени политики и така натака, статистиката не говори во таа насока. Животниот век дефинитивно е подолг. И сега јас би сакал да е и квалитетен, да не живееме борејќи се, или помалку да се бориме со здравствените проблеми, а што подолго да одржиме едно оптимално здравје и кога веќе ќе се случи одреден проблем, во самиот зачеток да реагираме, да не го игнорираме, а тоа е една од најголемите проблеми со кои се соочуваме. Пациентот вели: „Не ми е ништо, ќе помине“, проблемот доаѓа, се комплицира и решението потоа е или болно, или Раната детекција на проблемите е клучна. Кажете ми што очекувате од продажбата на оваа книга? Дали сметате дека нашиот народ чита книги кои што се поврзани со здравје? Па добро, имаме, во целата несреќа на овие проблематични, турбулентни шест, седум, ќе биде повеќе месеци, мислам дека успеавме да, некои од нас успеа да извлечат нешто за себе, успеа малце повеќе да внимаваат и да сфатат важноста на сопственото здравје, да сфатат важноста на правилни, прецизни информации и на тоа и важноста на превенцијата. Јас постојано ги, да речам, можеби малку одоколу ги критикувам нашата популација дека сака се веднаш и одма, кога дојде да не размислува зошто дошол проблемот, туку едноставно некој да му приложи некое решение, по можност бесплатно или многу ефтино, и за еден ден или со едно апче да се реши работата. Е, па не може така, се си има своја цена. Треба да се вложи. Треба да се вложи, а зашто друго да вложиме, што е повредно освен здравјето? Тоа го разбираме само кога ќе го изгубиме, кој се друго, веројатно. Така да, токму заради тоа немам специјални очекувања, било кое подигнување на било кој човек во здравствен аспект, разбирање на овие теми што ги зборуваме е бенефит за мене и за целото општество. Нека биде ова издание еден тизер, ќе видиме како ќе реагира публиката, што таа сака, што таа цени. Јас верувам во тоа што го правам и сигурен сум дека е тоа исправно и дека тоа е правиот пат. И ако има интерес, материјал има и за повеќе. Така, честитки за овој проект, навистина многу корисни совети и препораки во оваа книга. Им ја препорачувам на гледачите. Ви благодарам за вашето денешно гостување, што на еден убав начин на нашите гледачи на Телма Амбуланта им ги појаснивте главните аспекти поврзани со имунитетот и начините за негово зајакнување. Ти благодарам, Марија. Почитувани, тука ја заокружуваме денешната Телма Амбуланта. Денешен гостин во емисијата беше магистер по фармација Филип Ачковски, топ едукатор. Ви благодарам за вниманието. Се гледаме секој работен ден во редовниот термин на емисијата, 13 часот и 45 минути. До гледање.